Не гледај ја попреченоста, почитувај ја личноста. Најчестите бариери со кои се соочуваат лицата со попреченост се ставовите на луѓето кои се вкоренети во предрасудите и дезинформациите во однос на нивните можности, способности и права. Култура. Да се биде заедно со својот идол, тоа е најубаво нешто што може да му се случи на секој од нас. Во тој миг сте многу среќни затоа што знаете дека Бог ви ја има исполнето единствената желба што сте ја имале во мислите си, велите: „Боже мој, овој момент нека потрае што е можно подолго.“ Кога станува збор за своите обожаватели, тој воопшто не се штедеше. Ја даваше љубовта како само тој знае и умее. Секогаш беше тука за сите, можеше секој да дојде до него, да го прегрне и бакне, како тој самиот знаеше да каже: „Јас и моите обожаватели дишеме како едно.“ Јас сум Славица Петковска и сум родена во Кратово. Сум писател на едно прекрасно дело. Се вика „Бесконечна љубов за Тоше“. Немам образование. Тоа што сум го научила, сум го научила од мојата мајка. И се јавив на мојата рецензентка и кажав за мојата идеја и за мојата љубов кон Тоше. Сакав да го напишам тоа на хартија. Таа ме поддржа и еве, денес сум среќна со мојата книга. Промоцијата на книгата беше претходната година. Имаше многу луѓе што ме поддржаа, беа моја поддршка, што тоа ми даде уште поголема мотивација да продолжам да пишувам. И еве, сега, моментално сум при крај со мојата втора книга, која ќе се вика „Мојот променет живот“. Оваа видео е подготвено од страна на Здружението за промоција и развој на инклузивно општество „Инклузива“ во рамките на проектот „Не гледај ја попреченоста, почитувај ја личноста“, поддржан од програмата за дигитален активизам на TechSoup Global.